Денес имавме задоволство да ја проследиме презентацијата од колегите од Cosmic Development. Студентите беа запознати со една нова технологија која се појави пред неполна година и видео примери, начин како сето тоа може да се имплементира и како колегите тоа го работат во нивната секојдневна апликација. Денеска зборував за веб пуш нотификација, тема која што е доста актуелна и се работи во поголемите компании. Видовме како студентите би можеле многу лесно да навлезат во теми кои што сте актуални во реалните проекти, дека не треба да ги фаќа страв и бидејќи имаат предиспозиции со нивните учења на факултетот, лесно да навлезат во реалните проекти. Ние подпишавме сега официална соработка, ќе имаме можност за практиканти да ги обучуваме, да малку да видат како се работи на реални проекти и порацна да може да се вработат, да продолжат во компанијата после тој одреден период за пракса. Нашата компанија работи претежно фокусирана на веб девелопмент, меѓутоа ги работиме сите актуелни теми што се во однос на IT секторот, работиме и мобил девелопмент, работиме графички дизайн, search engine optimization, така да имаме простор за широка маса на студенти што имаат различни желби да работат. Поранешен студент на Универзитетот УБД при факултетот за информатика. Сега сум вработен во компанијата Cosmic Development. Значи, ова покренавме иницијатива кај моите предпоставени за да почне соработка помеѓу универзитетот и нашата компанија, како би можело да се направи соработка за практична настава и размена на искуство помеѓу студентите и нашите вработени со цел да се приближи образованието до праксата и моменталните актуелни случувања во IT технологијата и самите студенти да може да бидат упатени во тоа што всушност се случува во развојот на компаниите кога ќе излезат од ученичките, студентските клупи да можат слободно и полесно да се прилагодат на новата атмосфера, работна атмосфера која што треба да добија. Не сте дел од да има потенцијал, можност за да. Соработка? Моментално програмата која што ја нуди универзитетот, односно факултетот за информатика, е многу близка до оние работи кои што се работат во IT компаниите и ги исполнуваат сите услови кои што треба да ги има еден вработен во самите компании. Така да соработката може да биде во повеќе предмети и да може да направат дипломски работи, семинарски работи и така натаму. Кои се проектите кои што се вклучени во компанија и каде што ви може да речем студентите да најдат место? Development е најчесто работи на веб development, односно веб апликации, како и Android и iOS апликации и студентите можат слободно да учествуваат во развој на такви апликации.